Е, она што ми оди добро е тие стомачните. Вау! Анцити е имам усовршено, да. Оваа недела во моја свадба. Во новото издание, празнично, убаво, големо. Имаме и такви гости. Ведри расположени за муабет и за свадба. Да споделиме еден убав заеднички ден. Заедно со мене и заедно со вас. Наталија Грубович и Джина Папас Джокси. На великом су се заљуби. Недела на канал 5 телевизија. Моја свадба. Со почеток во 13 часот и 40 минути. Кажи каде да ја најдам.